Штипската гимназија „Славчо Стојменски“ се промовира пред деветоодделенците. Стотина завршени основци денес дојдоа да видат каде и како би учеле доколку од септември седнат во овие клупи. Прошетаа во сите училници, во сите кабинети, се запознаа со наставниот кадар, разговаравме, разменувавме мислења и им посочивме за тоа што ќе се случува во текот на четиригодишното образование, доколку го продолжат во гимназијата „Славчо Стојменски“, и мислам дека оние ученици кои што дојдоа веќе се убедени за тоа каде ќе го продолжат своето средношколско образование. Што ова училиште им нуди на идните средношколци? Има ред, дисциплина, имаме знаење, имаме визија за тоа што понатаму може да продолжат после завршувањето на средношколското образование. Ова образование, кое што после втора година е општествено-хуманистичко или природно-математичко подрачје, им отвара широк спектар за тоа што би можеле да се запишат како идни академски граѓани. А кои беа првите впечатоци на деветоодделенците? Јас сум девето одделение, овде сум за да ја запознаам гимназијата од поблиску. Што посетивте? Ги посетивме кабинетите. Кабинетите по географија, историја, физика. Кои се твоите први впечатоци? Па многу е убаво и би сакала тука да учам. Кабинетите по географија, физика, историја и со професорите што ќе ни предаваат можеби следната година. Задоволна сум и би сакала овде да учам. Инаку уписите оваа година се закажани од 22 јуни.